Добрата година и високите откупни цени од лани ги зголемија површините под тутун. Годинава на ниво на држава ќе се откупуваат 29.000 тони жолто злато. Во однос на минатата година, оваа се склучени 4700 повеќе договори. Овие податоци покажуваат стабилен раст на тутунопроизводството оваа година. Особено по историски највисоките откупни цени кои што се достигнаа 2017 година од 217,6 денари по килограм тутун и со ново воведениот модел на субвенционирање од страна на државата во три нивоа, што сметам дека беше една од клучните политики на владата, преку која што пративме силен акцент за поддршка не само на тутунопроизводството, туку и на целокупниот земјоделски сектор, кој што е база и основа на нашата економија. Во поголемиот дел од државата откупните пунктови се отворија денес. Стартот на откупот во источниот регион е закажан за во среда. Само во Штипско се очекува да бидат откупени околу 100 тони тутун. Годинава има род, но поради големите количини на наврнат дожд во текот на летото, квалитетот е лош. Ова секако ќе влијае и на откупната цена, па малку е веројатно дека откупувачите ќе исплатат по 214 денари за килограм, колку што се даваше лани. Производството на тутун е стратешка култура на Република Македонија со извоз во вредност од 100 милиони евра годишно. Во просек, годишно откупот на тутун е околу 25 милиони килограми со вредност од над 80,5 милиони евра. Лани на ниво на држава се откупија повеќе од 21,5 милиони килограми тутун, во вредност од близу 60 милиони евра.